Кочанската територијална противпожарна единица последниве месеци со зголемена активност во делот на гасењето на пожари на отворено. Ова посебно се однесува на неконтролираното палење на страничтата во полињата во Кочанската котлина. Територијалната противпожарна единица е повторно апелира до земјоделците да внимаваат и да бидат особено препазливи при палење на страничтата, затоа што честопати се случува да го запалат со пожарен местото кое што веќе е пожарено и кога ние веќе пристигнеме таму да нема веќе никој присутен, што значи дека се става да гори така без контрола, што може да представи потенцијална опасност и за околните подрачи. Од Кочанската противпожарна единица го повторуваат апелот упатен до граѓаните пред почетокот на грејната сезона да ги исчистат оджаците на стамените објекти, бидејќи тоа е законско право, за да не дојде до несакани последици во текот